Во пресред на празниците, граѓаните сакаат новогодишна атмосфера во местото каде живеат. Градот да биде украсен за да се почувствува празничен дух, особено поради радоста на најмалите, откако неколку години бевме затворени поради ковид-пандемијата. Треба ли да има новогодишно украсување? Да, да. Зошто? Па, за да биде поубаво. Како зошто да биде поубаво, пофино расположението на луѓето да се зголеми малку. Ама како што гледаме, ништо ќе нема. Па како не мора да има? Би требало. Ба, не мора кој за колку, скромно да биде. Да се не, самите дуќани украсува, меѓутоа градот колку гледам не е украсен. Да, така ради деца да прошеташ атмосферата па добро. Па да ти кажем, би требало малку. Не мора кој за колку, али е убаво градот да биде весел. А доста бевме 3 години затворени и сега би требало. Фрламе паре за други работе. Би требало. Во Тетово само плоштадот ќе биде новогодишно украсен, а за време на празниците ќе има јавно осветлување, кое периодов е подложно на рестрикции поради енергетската криза. Значи, за жал нема да се украсува, но сигурно нема да останеме во мрак. Дадов налог, иако има одлука на Советот за да има штедење на електрична енергија, тие денови, значи, во текот на празниците, да нема или да не бидеме во темнина, да има осветување во целата, во теку на целата ноќ. Исто така има некои предлоги да се среди плоштадот, но кога ќе имам конечен предлог и тоа ќе го презентираме. Значи, нема да биде осветлен градот, но сигурно дека ќе има можност граѓаните да уживаат во новогодишните празници. Гостивар за да заштеди средства ќе кити со украсите кои веќе ги има. Обштината планира и неколку настани со кои ќе се одбележат новогодишните празници. Оваа година одлучивме да не трошиме пари, имаме украси од минатите години, нешто ќе употребиме од тоа, колку да има малку за да се радуваат децата. Инаку не сме отвориле тендер за украсување, мислевме дека е година која што помина со голема криза и да се обидеме, не е огромна сума на пари, меѓутоа колку што можеме да заштедиме. Денот на општината е 23 декември, тој ден имаме настан, во кој што традиционално се избира граѓанин на годината, најдобри и најуспешни гостиварци за таа година. Има одредени други активности кои што се организираат од невладени организации заедно со општината. Се надевам дека ќе биде интересно, а ние како општина традиционално секоја година со пакетчиња го славиме тоа во заеднички ручек со мене и одредени сектори од општината со деца со посебни потреби и тоа ни е најубавиот ден пред новата година.